Државата не се грижи домакински за својот имот, констатирале ревизорите. Тие оценуваат дека постојната законска регулатива, мерките и активностите кои се преземани од владата и другите надлежни институции не овозможуваат ефикасно управување и стопанисување со државниот недвижен имот. Утврдено е дека законската регулатива не предвидува обврска за изработка и донесување на стратешки документи за управување со државниот имот, поради што владата нема донесена национална стратегија за управување, користење, одржување и отуѓување со државниот недвижен имот, ниту пак државна стратегија во областта на домувањето, иако има законска обврска за истото. Владата која располага со недвижниот имот во државна собственост може со одлука да го даде на времено или трајно користење, со или без надоместок, на државни органи, на правни лица, основи од државата, општините, општините во градот Скопје, градот Скопје, Сдруженија на граѓани и фондации. Но со ревизијата констатирано е дека одлуките на владата немаат унифицирана содржина која ќе обезбеди целосни и следливи податоци и информации за институциите од кои се зема, односно на кои се дава правото на користење на имотот, начинот на примопредавање со целосно негово соодветно евидентирање. Како резултат на ова и како што стои во извештајот на Државниот завод за ревизија, утврдено е различно постапување кај 9 министерства при евидентирањето на деловниот простор што го користат. Од вкупно 1214 објекти кои ги користат, за 1002 објекти или за 83% имаат обезбедена одлука од владата за право на користење, додека за 212 објекти, односно 17% немаат обезбедена одлука. 49% од објектите што се користат за сметководствено евидентирани, 29% се евидентирани во вонбилансната евиденција, додека преостанатите 22% од објектите воопшто не се евидентирани. Затоа дека државата не ефикасно управува и стопанисува со државниот недвижен имот, говорат многуте напуштени и веќе руинирани државни вили и детски одморалишта широм Македонија. А пример за недомакинското работење на државата од поновата историја е комплексот Македонско село во Скопско Нерези, еден од последните објекти кој од 2018-тата е напуштен, а државата ја чинеше 6,5 милиони евра.